Петре Андреевски, неговата дефиниција за самоуништувањето на македонскиот народ. Ние сѐ уште се однесуваме како мутанти, како недоосмислени човеколики суштества кои се срамат од себе си, од својата историја и од своите духовни вредности што сме му ги дале на човештвото. Супериорни сме само во подмолните предавства, и тоа за една привилегија или интерес. Апсолутно точно. Супериорни сме, прво за својот газ, другите кој ги ебе. Вака да го сублимирам Петре Андреевски, бидејќи ти е недостапен. Најмалку за пола од нашава популација овдека. Барем за половина е вака интелектуално недостапен. Не го разбираат што сака да каже. Бидејќи имаш 81,9 просек, пола се пониско од тоа. Меѓутоа, со овој цитат, она што сака да го каже Петре Андреевски е: нашиот народ е спремен све да предаде за една привилегија или за еден интерес. Све ќе продаде. Као што видовме у Кочани. Во континуитет си ја продаваме државата за 50 евра. Доаѓа, 50 евра, го гласаш, ова ти прави после. Тоа е тоа што сака да го каже Петре Андреевски. Еве да го сублимирам во еден обичен секојдневен говор.